Добар ден на втората панел дискусија Македонска зелена агенда, реалност или тешко остварлива цел. Дел од проектот Зелен форум на Зелен цивил, чија цел е да обезбеди платформа на дебата за клучните зелени прашања, што понатаму ќе послужи како ресурс за понатамошно креирање и имплементација на зелени политики и практики. Зелената агенда, еколошките прашања и одржливиот развој се неизоставен дел од политичките програми и од пиарот на институциите во државата на централно и локално ниво, меѓутоа се зборува многу и меѓу медиумите, граѓанските организации, пошироката јавност па и академската фила. Едни од клучните прашања кое што ќе го поставиме на оваа панел дискусија е дали државата има капацитет и кои се факторите за одржување на зелените прашања и агенди, а на оваа тема денеска ќе разговараме со заменик министерката за животна средина и просторно планирање Христина Оджаклиевска и со Ариан Тоска, кој што е директор на МДЦТИ.нет, кој што нуди како невладна организација, која што нуди професионална експертиза во локалното управување на со отпад и сродни политики, меѓутоа и развој на бизнеси и стратешки развој, развивање на јавно-приватни партнерства, градење на соработка, медиуми, комуникации и она што нам не е битно, тоа е еколошката едукација во овој контекст. За да не должиме многу, јас уште на стартот ќе речам дека зелената агенда на Западен Балкан, во која што ние играме клучен фактор, посебно со нашите аспирации, нашиот стремеж да влеземе во Европската Унија, не доведува до едно од клучните прашања. Прашањето и за двајцата. Пред се, колку е реална зелената агенда за Северна Македонија? Заменик министерке, повелете. Први со вас ќе почнеме. Благодарам на поканата да учествувам кај вас во емисијата. За мене зелената агенда е реалност. Не само што е реално потребна, треба сите напори да ги насочиме кон остварување на сите цели за одржлив развој, при тоа економски и социјален развој кој ќе ги почитува принципите за заштита на животната средина. Делови од зелената агенда, впрочем, се и се дел од програмата на владата. Во моментот во нашата институција се изработува и национален акцијски план за спроведување на зелената агенда. Овој план содржи неколку основни столбови во чии политики во насока на спроведување на политиките од зелената агенда се содржани во акцијскиот план. Зборуваме за декарбонизација или зелената енергија, циркуларна економија, борбата со аерозагадувањето, одржливо производство на храна и се разбира заштита на природата и биолошката разновидност. Во изминатиот период во нашата институција се правеа напори за транспонирање на европското законодавство во нашата регулатива и скрининг процесот кој што беше во текот на јуни во Брисел покажа дека во добар дел од европското законодавство е транспонирано во нашите закони, но постојат и многу сегменти на кои треба напорно и во континуитет да се работи. Во периодот што следи се подготвуваат изработка на нов закон за води, понатаму во сегментот на менеджирање со мониторингот на водните ресурси се планира подобрување на оваа сфера. Во оваа сфера, исто така во сферата на управување со отпадот, се прават напори за искористување на добиените средства за изградба на регионалните депонии. Но пред се акцент треба да се стави на искористување на отпадот како суровин. Во најбрз можен рок ќе отпочне изработката на стратегија за управување со отпад, стратегија за управување со пиња. Понатаму во сферата на управување со загадувањето на воздухот, исто така се прават напори за изработка на стратегија за управување со квалитетот на воздухот. Постојано се ажурираат и инструментите и се прават напори да реално да ја прикажуваме
промената на квалитетот на воздухот и да ги увидиме слабостите во мерките или политиките кои досега биле превземани, па да се направи некоја промена што ќе даде нели подобар резултат во перспектива. Уште во делот на заштита на природата би сакала да потенцирам дека тоа беше нашиот напредок во оваа сфера, беше нотирано и во извештајот на Европската Унија. Во изминатиот период успеавме да го зголемиме процентот на заштитена површина, заштитени подрачја кои имаат исклучителни природни вредности и редкости, кои го ја намалува дури и проекцијата која беше содржана во просторниот план на Република Македонија од 2004 година. Што значи дека во повеќе сегменти и повеќе сфери во континуитет се работи и јас очекувам дека резултатите ќе дојдат сами по себе. Да, зелената агенда за мене е реалност. Ариан Повеле. Да, не знам од каде да почнам. Прво благодарам за поканата што ми ја доставивте. Зелената агенда е реалност, ние живееме секој ден. Јас кога ќе исклучам од дома, значи прва работа ми е дјурето кое што ќе офрлам, се соочувам со фактот дека тука прекинува таа зелена агенда, иако ја имам во глава за тоа што тоа сме го работеле по долг период, значи дјурето не го одвоиме и нема кај да го одложиме, одвоено. И не сме сигурни дека тоа што ќе биде одложено, дека ќе заврши по циркуларната економија, тоа е едниот елемент. Вториот елемент во делот на транспортот, за жал, во град Скопје, повеќе од времето сме приморани да користиме наши собствени возила за да стигнеме до одредени дестинации, иако кога е вака убаво времето, можеме и пешки, но јавниот транспорт тука стварно не достига. Тоа се индикатори кои што ги гледаме од аспект на зелената агенда, кои што се доста негативни за Република Македонија. Во делот на биодиверзитетот, тоа што го спомна заменик министерката, исто би сакал да кажам дека во еден поглед, значи, нашите природни области се навистина сочувани во споредба со другите околни земји, но од друга страна па имаме еден капитулирачки факт дека во одредени области, кај што се наоѓаат овие природни заштитени области, национални паркови и така натака, ние сме останали само со една третина од населението. Веќе и го нема населението. Значи, не сме обезбедили услови за да има таков одржлив развој, за да тоа население да може да преживее во рамки на она што го нуди природата, не оштетувајќи истата. Циркуларната економија е се надоврзува со повеќе типови закони, од Законот за управување со отпад до Законот за управување со отпадоци од пакување и така натака. И тука имаме, да кажам, одредени моменти кои што се аномалични во поглед на тоа што го кажа министерката, ги имаме законите, тука се, тие се компатибилни со европските директиви, но за жал, само поради еден елемент, тоа има голем недостаток. Например, во Законот за управување со отпадоци од пакување, го имаме фактот дека ние немаме следливост на материјалот. Иако имаме одлични резултати во поглед на тоа што се собере и што се обработува во државата. Значи, во делот на пластиката, слободно можеме да кажеме дека можда сме шампиони во поглед на колку се собира и колку тоа се преработува во нов, односно во полупроизвод, да кажам. Така да, доколку го земите ова шише и сега го фрлам во контейнер, најверојатно, за пола сат, истиот ќе биде земен од некој неформален собирач, кој што од ова живее и го продава понатаму во и завршува во преработка. Но, од друга страна, вафиот тип на собирање на отпадоци и нивна преработка се коси со европските правила за следливост на материјалот. Како ќе го надминеме проблемот со неформалните собирачи на отпад, кои претежно знаеме дека се работи за пластика или пластични производи? Постои ли некоја регулатива како нив да ги направиме од неформални формални, за тоа луѓето да може да продолжат и понатаму да живеат? Може би министерството има некоја идеја или државата во глобал?
Неформалните собирачи на отпад секако дека треба да бидат вклучени во системот на собирање и управување со отпадот. Јас би сакала да дадам краток коментар околу донесените стратегии и усогласување на националното законодавство со европското. Се разбира дека тоа не е доволно. Она што, на што треба да се работи во перспектива е имплементација на законите што ги носиме. Е, сега, кој ќе направиме анализа, па на национално, ама најмногу на општинско ниво, и кога ќе видиме дека проблемите што со кои се соочуваат нашите граѓани секојдневно и потребата за решавање на проблемите во сферата на животната средина не соодветствуваат со административниот капацитет кој што го има во единиците на локалната самоуправа, па и во другите сфери, нели, за да можеме да спроведеме сета да законска регулатива во областта на животната средина. Затоа, и во вие, ако делувате во една сфера на подобрување на состојбите, тоа не е доволно, затоа што вие и во крадежништвото, па и во транспортот, во управувањето со отпадот, сите активности некако имаат последици врз животната средина. Затоа треба да има здружени напори и секако настојување на спроведување на законската регулатива и имплементација во пракса, што се однесува до циркуларната економија. Пред неколку години ние донесувме сет од законска регулатива во областта на животната, во областта на управување со отпадот, и постои можност за да ја имплементираме циркуларната економија кај нас, именно да го употребуваме отпадот како ресурс. И, а не да го фрламе на, нели, на овие нестандардни депони или како што кажа соговорникот, таа слика што ја имаме во нашето секојдневие. Се разбира дека во континуитет треба да се работи, и тоа не само на централно ниво, туку сите чинители треба, знаете, тоа е како еден синџир, и секоја алка од синџирот треба да исполнува својата задача и обврска, за да можеме да видиме промени реално во нашето окружување. Тогаш, кои се причините, еве, прашање до двајцата, зошто не постои, или зошто локалната самоуправа или на локално ниво е слабата алка, зошто нема комуникација меѓу институциите или самите локални самоуправи, каде лежи проблемот, како да се надмине за да можеме ние, нели, да ги надополниме и капацитетите, да речеме, во човечки ресурси, меѓутоа и да мрнеме од некоја мртва точка во однос, нели, и на регулирање на отпадот и меѓутоа и други прашања. Повелете, како сакате. Случајно тргнав од самиот себе си, сакав да дадам еден друг осврт, дека почна од индивидуата и завршува со индивидуата. Сето тоа што ќе се направи од стратегија до имплементација се надоврзува со индивидуата. Пошто сте вие од Куманово, јас се сеќавам на времето пред можда многу долг период, сигурно има повеќе од 15 години, во Куманово беше прва општина кај што се инсталира станица за пречистување на отпадни води. Од која се инсталира, истата не беше ставена во функција еден подолг период. И знаете зошто е тоа? Затоа што капацитетот, не само административниот, туку и финансискиот на општината, беше мал за да го покрие трошокот за струја. И тој тогаш изнесуваше околу 40.000 евра. Тие нема извор тоа кај да го платат. Има два начина како тоа да се направи, или ќе побарате пари доколку нема во буџетот на општината од национално ниво, од одредени фондови кои што тоа би го покриле, а ги нема, или па ќе зголемите цената на чинење на одредени услуги кои што им ги давате према граѓаните. И директно се надоврзува и со економијата, и со стандардот на граѓаните, и на крај, повторно, таа одлука градоначалникот не можеше да ја донесе, се тоа што истото требаше да се донесе во Советот на Обштината, и во тој период, поради, ајде да кажам, во споредба со сега, имаше многу поголема економска криза, која што, доколку он отидеше со таков предлог во Советот на Обштината, со покачување на цената на одредени услови, кај што ќе имаше дополнителен додаток за покривање на цената на чинење на струјата за ставање во функција на пречистителната станица, ќе дојдеше до политички момент кај што он ќе требаше да го трпи тоа како последица.
во делот на, да кажам, законот за управување со отпад, тие се, да, навистина, ние сме меѓу првите од земјите на Западен Балкан, пошто другите земји во окружување се дел од Европската Унија и тие веќе ги имат имплементирано и тие имаат многу недостатоци и се соочуваат со фактот дека, еве, например, Бугарија пред неколку години се соочува со фактот дека требаше да платја казни за тоа што податоците кои што ги имаше изнесено пред Европска Унија за материалот и количината на собран материјал не се одвествуваше со фактот дека не цел материјал има следливост. Туку имаше дел од материјалот кој што не може да го следат и не знаат од каде. Дали од легалниот систем или од неформалните собирачи. Зае тоа што од неформалните собирачи не би бил признат. Зае тоа што доколку вие собирате дјубре од контейнер кој што има општо дјубре, значи овој материјал веќе е контаминиран и не смее да биде да влезе во системот. Ние тоа го имаме 90%, 80% од материјалот е таков кој што се собира во државата. Се трудат постапувачите да направат нешто екстра, но тоа функционира само во големите градови. Зборот ми беше во нешто друго. Сега ќе се надовожам пак на локално ниво, затоа што градоначалниците не се секогаш свесни за битноста од имање на чиста животна средина. Тие имаат големи желби, тие желби се пренесуваат во, да кажам, локални стратегии и акции, но никогаш не се буџетираат. Значи, ќе отидат некаде на некој студиски престој и таму ќе бидат извонредно убави работи и вообичаено одат во погрешни места, порано одеа во Западна Европа и таму системот е доста функционален. Значи, ќе видиш пречистителна станица, нема да видиш отпад, например, во Германија нема ни една депонија и сите се прашуваат зошто ова ние да направиме тука кај нас. И во таа една заблуда, они тоа го мислат, а реалноста е сосема друга, и им почнува и им завршува мандатот, и ништо во меѓувреме не може да направат, за тоа што не преземаат мали чекори за реализирање на активности кои што ќе го решат проблемот. Значи, вината лежи во недоволно средства, финансиски, а самите градоначалници или локалната самоуправа имаат желба, меѓутоа нема да како да ја остварат. Да, да ја остварат таа желба во интерес и на општината и на државата, на населението, во големината на економијата и во одредени области кои што, мислам, ајде ја ќе се навратам, ќе бидам малце баш она на TikTok, имаше еден инсерт од една стара жена која што живее во Маврово, односно во Ростош или една од селата кај што беа нападнати од страна на мечките. И таа исхочи и кажа следно, пошто има многу закони кои што ги бранат животните, и ка добро, тоаш кога ќе дојде време да дојдат да барат гласови од мечките, не од кај нас. Ова е, значи, толку практично. Принцип и таа ситуација, таму се на некој начин се исполитизира, да, за... Много е битно кога ќе се планираат работите, да бидат стварно, да се земат во предвид сите сегменти на живењето. Социјала, животна средина, економија, и само доколку се сите компатибилни и се надополнуваат еден со друг, тоа ќе може да се даде резултат. Заменик министерке, каде е проблемот со локалната самоуправа, нели со општините, зошто тие се некако изгледа дека се најслабата карика? Вака, пред неколку години покренавме иницијатива, бидејќи во Министерството за животна средина и просторно планирање има одделение или сектор кој прави надзор на спроведување на законската регулатива од страна на единиците на локална самоуправа. И нашата идеја беше, нашата иницијатива беше поддржана од Министерството за локална самоуправа и од Министерството за информатичко општество. Идејата беше дека доколку имаат потреби општините, а де факто имаат потреби, да им бидат олеснати можностите за формирање на поголемите општини да формираат сектори за животна средина, а помалите општини да речеме одделение за животна средина. Па дури и со законот за инспекцијски надзор во животната средина е дадена можност да подпишуваат или подпишуваат меморандуми за соработка или да склучуваат договори
за да можат да си помагаат обштините една на друга, која станува збор за инспекцијски надзор во животната средина. Не се согласувам со тоа дека секогаш финансиите се проблем. Точно е дека финансиите на локално ниво, па и на централно ниво, не се доволни за спроведување на политиките за заштита на животната средина. Но, во овој период, изминатите неколку години во Европската унија, од Европската унија постоја серија фондови, кои грантови кои се доделуваат и поддржуваат проекти за спроведување на активности во областта на животната средина. И во крајна инстанца, граѓаните не ги интересираат каде доаѓаат парите. Тие сакаат да видат промени на терен, независно дали се од домашниот буџет или од надвор. Точно е дека ако сакаме да ги спроведеме политиките што ги ветуваме, треба да одвоиме и финансии за тоа. Но и кога тие финансии се помали, и ако морам да забележам дека во изминатите години се зголемуваат финансиите кои се одвојуваат во областта на животната средина, но тоа не е доволно. Затоа што заштитата опфаќа многу области од нашето секојдневие. Затоа, ако континуирано се работи на зајакнување на административниот капацитет и зголемување на финансиските средства кои се двојат за заштита на животната средина, тогаш состојбите ќе бидат подобри. Во кои од областите што се фатени од зелената агенда може да се рече дека најмногу се инвестира во креирање на политики, меѓутоа и на нивно имплементирање? Значи, каде најмногу се вложува државата? Јас не би можела да кажам конкретна област. Се вложува во спроведување на обврските нели кои што сме ги предвиделе во нашите политики или во спроведување на овие активности кои се дел од целената агенда. Во перспектива, ние најмногу средства ќе мора да двоиме во делот за енергетиката, за искористување на потенцијалот на сонцето и на ветерот како обновливи извори на енергија. Во изминатиот период и енергетската криза нели ни покажа дека едноставно па и климатските промени кои ги чувствуваме во нашето секојдневие, не само ние, земјите од регионот, покажуваат дека ова е област во која мора да се инвестира и мене ми е драго што во нашата земја зелената транзиција е веќе почната. И има сериозен напредок во оваа сфера. Тоа значи дека после извесен период ние би можеле се очекува да се зголеми нели уште повеќе процентот на енергија кој се добива од обновливите извори на енергија. Понатаму во област на заштитата на водите се разбира дека се двојат средства за реконструкција на инфраструктурата, за изградба, планирани се проекти за изградба на пречистителни станици за да се зголеми процентот на отпадни води кои се прочистуваат. Во делот на управување со отпадот исто така се одвоени средства за да конечно го воспоставиме тој систем за регионално управување со отпадот, не за да се депонира отпадот, туку првично да можеме да го искористиме како суровина, а понатаму нели и да остатокот што не може да се искористува и да може да се одложува на депонија. Се надевам дека овие количини ќе бидат многу мали. Во делот на управување со или заштита на биолошката разновидност или во националните паркови во заштитените подрачја, после околу 50-тина години, пред година или две, ние успеавме да го прогласиме Националниот парк Шар планина за заштитено подрачје. Значи, предходно прогласениот национален парк беше пред скоро половина век. И тоа значи дека се прават напори во таа сфера да имаме напредок. То она што јас би сакала да го потенцираме дека националните паркови или заштитените подрачја прават напори или за да можат да се само финансираат од тие ресурси што ги има во заштитеното подрачје. И исто така промоцијата на
екотуризмот или користењето на локалните производи на населението во националните паркови, исто е гранка која може да се развива во перспектива. Не би должела повеќе, потребно е подеднакво во сите сфери да се вложува за да можеме да напредуваме. Да, што мислите вие, дали голема транзиција на луѓето, на цели системи, на општини, на национални паркови, националните паркови, значи основен извор на финансирање на националниот парк Маврово е сечвата на дрва. Значи таму има уште 20 други сегменти од кои што може да се обезбедат извори за финансирање на националниот парк, но 90% од парите им дојдат од сечена дрва, што е недозволиво. Тоа што го спомна заменичката, дека биодиверзитетот нуди можност за развој, можност за тоа население да обстане и да обстои таму каде што е. Затоа што ќе дојдеме во одреден момент каде што ќе нема население со кое што ќе може да се бави со тоа. И никогаш нема да можеме да направиме исчекор, да дојдеме до, да кажеме, комерцијално искористување без да се повреди животната средина во националните паркови. Сега во моментов, значи, доколку сакате, боровинка ја има во големи количини и на Шара и во националниот парк Маврово, но 90% од тоа не се собира. Зошто? За тоа што нема кој да го собира, и два, за тоа што има одредени подрачја во рамки на националните паркови и заштитени зони, каде што нема пристап. Или локалното население не е во можност тоа да го направи за тоа што ги нема одредените услови. Така да, повторно се надоложува на фактот дека локалната самоуправа е таа која што има продолжена и директна рака кон населението, и кон подобрувањето на нивниот живот и подобрувањето на животна средина, а на национално ниво сите овие стратегии и акцијски планови некако не допираат многу до тие кои што треба тоа да го спроведуваат. Убаво кажа заменичката, значи отворени се канцелари за животна средина во рамки на одредени општини, но тоа не е доволно, затоа што не е само до тие канцелари, туку е до општото работење. Ако ги земете буџетите и програмите на локалните самоуправи, ќе видите дека има, како што тоа го кажуваат странците, е виш лист. Значи, една листа на желби, од која што еден добар дел никогаш нема да се реализира, но стои таму за тоа што тангира одредени проблеми од делот на животната средина и локалниот развој. Може би општините, да речеме, или локалните самоуправи во делот на животната средина или во делот на екологијата повеќе водат сметка за она што можат опипливо да бидат за граѓаните, да постават повеќе канти за отпад или онаму каде што фалат контейнери таму да ги постават, паркови или центри за рекреација. Може би во тој сегмент, не знам, велосипедски патеки, пешачки патеки, може би таму повеќе инвестираат, отколку што, например, во некои покапитални дела, како што се да речеме, како што го реговте примерот за пречистителни станици или... Да, секако нема пари за пречистителни станици. Не зборам за пари, туку за да речеме, проблемот во Свети Николско, што беше таму, уште немаме таква санитарна станица. Предпоставам дека тоа е процес кој што уште трае. Во последниот разговор ние уште го дискутиравме отпорот на локалното население и некоординацијата на самите општини кои што таму кои што треба, нели, да имаат бенефит од тоа, не само, нели, државата. И не знам до каде е тој процес. Зборуваме за отпадот. За отпад, да. Се согласувам дека единиците на локалната самоуправа, согласно законската регулатива што ја носиме, имаат многу обврски што треба да ги спроведуваат, ама соработката мора да биде и на централно и на локално ниво. Во сферата на управување со отпадот, општините имаат обврски за управување со отпадот, ама кога ќе погледнете, па на централно ниво, на ниво на региони, ние се уште немаме конкретна реализација или финална реализација
на регионална депонија, иако има напредок, обезбедени се средства, се помага во однос на набавка на инфраструктура до единиците на локална самоуправа и така натаму. Конкретно, бидејќи ме прашавте за Свети Николе, одземени му се ингеренциите на градоначалникот и во Свети Николе ќе има регионална санитарна депонија. На тој чекор се одлучивме затоа што сметаме дека тоа ќе воспостави ред во однос на менеджирањето или управувањето со отпадот. Околу отпорот на локалното население за изградба на регионална санитарна депонија, јас би се сакала само краток коментар да дадам дека многу е важно плановите, стратегиите, идеите кои сакаме да ги имплементираме, да ги искомуницираме со локалното население. Затоа што во овој случај станува збор за разлика во перцепцијата. Вие кога ќе спомнете регионална санитарна депонија или само депонија, поголем дел од сите нас, пред нас е некоја слика дека станува збор за некој неуреден простор, со расфрлан отпад наоколу, нешто налик на оние нестандардни депонии што ги имели имаме денес. Но, овие депонии за кои веќе се обезбедени средства и кои сакаме да ги реализираме, се надевам, во близка иднина, треба да бидат организирани места и не треба таму да има расфрлан отпад. Со тоа треба да ставиме ред во управувањето со отпадот. И затоа сметаме дека една ваква стратегија за управување со отпадот е многу повеќе од личен став на поединец или желба. Затоа мислиме дека треба да размислуваме долгорочно. И не можеме стратегиите за животна средина да ги менуваме на кратки периоди. Знаете, ваков управување или воспоставување на еден ваков систем ни е повеќе од потребен. Затоа и во Свети Николе, па и во другите плански региони се планира воспоставување на овој систем. И јас се надевам дека следниот пат кога ќе се сретнеме повторно, дека веќе ќе биде почнат процесот или на реализирање на таква регионална санитарна депонија. Од ова се што го зборувавме денеска, а спомнавте или долгорочни планови, кој е, ајде да речеме, еден од главните приоритети од клучните зелени прашања во земјата за наредните 10 години? Што е она што ние во наредните 10 години треба, во што најмногу треба да инвестираме во наредните 10 години? Јас сметам... Осен во сен, или? Ама еве да видиме кој е ние, каде сме најслаби, да речеме, во таа насока. Јас сметам дека во делот на адаптација на климатските промени, затоа што иако ние како земја не сме многу голем фактор за да предизвикуваме, да емитираме, нели, субстанции кои го предизвикуваат ефектот на стаклена градина и така натаму, за да можеме да влијаеме силно или да бидеме голем фактор за климатските промени, ама секако сме како и сите други подложни на последиците од климатските промени и затоа сметам дека во периодот што следи ке треба да се вложат средства и напори прво за превентивна заштита, а потоа нели и адаптација кон климатските промени. Во нашата земја сериозен проблем е аерозагадувањето. Ние имаме неколку градови кои секоја година имаат зголемени концентрации, особено во зимниот период, има зголемени концентрации на загадувачки материи во воздухот. Така. И затоа мислам дека тука треба да, сериозно да се работи на промена на горивото што се користат па и во јавните институции, па и да се даде нели алтернатива на населението да користи или подршка или промоција на овие политиките што се за искористување на обновливите извори на енергија, како што е поставување на фотоволтаици во домакинствата и така натаму. Сметам дека добро е да се контролираат индустријските жешки точки, кои со години наназад представуваат проблем за животната средина. Во ОХИ се една од тие точки во кои имаме напредок. Ние пред две години донесохме измени и дополнување на Законот за животна средина во кој усвоивме одредби со кои креираме индикатори врз основа на кои одредени подрачја
можеме да ги означиме како индустријски жешки точки или жешки точки кои представуваат потенцијални жаришта за животната средина. И се разбира контрола, засилена или зајакната контрола на индустријските капацитети преку усколемување на бројот на лица кои што ќе работат посветено на инспекцијскиот надзор во животната средина, на централно па и на локално ниво. Арјан, кои се за тебе главните перспективи во клучните цели на Праша и Маларин 10 години? Не би се повторил тоа што кажа Заменичката, тие се, да кажам, работи кои што имаат потреба одма започнување со решавање, а посебно жешките точки, значи самиот збор жешка точка, тоа е ставено на највисоко ниво за изновување на солуција. Не знам, некако од кога ќе ги трнеме сите овие приоритети, се е битно, и тоа се согласувам со Заменичката во делот на дека одредени глобални работи кои што се пренесуваат кај нас како приоритети, можда и не се толку голем приоритет за нас. Но за нас е приоритет последиците од тоа што се случува, што ни го имаат наметнато другите. Пошто ние како држава не сме голем загадувач во споредба со високо индустриализираните земји. Но ги имаме последиците во поглед на климатските промени и тоа го гледаме на терен. Значи, од поплавите, пожарите, со кои што не можеме да се справиме за тоа што стварно немаат финансиски средства и нема добро планирање за да се справат општините со ваков тип на незгоди кои што бараат големи финансиски средства, а ги немаат. И тука треба да искочи државата. Значи, тоа се тие работи кои што, да, декарбонизацијата е многу битна, но не е многу битна за нас. За нас многу побитно е да ги решаваме овие последици кои што доаѓаат од карбонизацијата. А веќе кога спомнавме државата, јас и на почетокот реков дека би требало да го дадеме одговорот и на прашањето дали државата има капацитет за да се справи со зелените прашања и агенди. Од заменик министерката слушнавме дека Министерството за животна средина во таа насока и самата држава, ајде, така да речеме, ако ја гледаме како институција, вложува и во закони, и во стратегии, меѓутоа се обидува тоа да го спроведе и во пракса, нели, во имплементирање на тие стратегии и закони. Го видовме проблемот кој што, нели, климатските промени, меѓутоа го спомнавте, изборувавме доста и за отпадот и неговото регулирање. Меѓутоа, за сите оние прашања, да речеме, кога ќе имаме недостаток на финанси или ако имаме недостаток на разбирање меѓу институциите и локалната самоуправа, некако се, во јавноста се остава впечаток и за тоа и доста се зборува дека на дневна основа и во на дневна политика која што се води нема некој консенсус или разбирање за зелените прашања. Значи, мене прашањето е дали впечатокот на јавноста е исправен или не. Значи, дали постои политички консенсус, значи, на едно глобално, на едно општо национално ниво за зелените прашања и агенди. Дали сите се согласуваме околу ова што денес го зборуваме? Ајде, ќе кажам од гледна точка на цивилното општество. Сите стратегии се факт дека ние сме се согласиле за одредени работи. Практично, значи, гледаме дека не може во Скопје да се спроведе проекти кои што се однесуваат на подобрување на транспортот, не може да се спроведат проекти кои што се однесуваат на подобрување на квалитетот на водата на реката Вардар, а парите ги има. Толку. Значи... А вината лежи каде? Во? Во сите нас. Во сите нас. Поред заменик министерка, повелете, не се попрашувам? Јас би сакала да прокоментирам дека независно од тоа кој на која политичка опција припаѓа, последиците или квалитетот на животната средина, ако сакате на медиумите и областите во животната средина, го чувствува сам. Сите го дишиме истиот воздух, кога одиме во природа, секој од нас сака да види чисти водотеци, да нема расфрлан отпад наоколу и така натаму.
Во однос на политичкиот консензус, сметам дека е за поздрав формираната група за спроведување на или поддршка на зелени политики во собранието кај нас. Според моите информации, во таа група членуваат луѓе што се и од партиите, од коалицијата што е на власт, но има представници и од опозицијата, што независно од кон која националност припаѓаат, што значи дека сепак постои разбирање кај па еве во собранието дека за одредени прашања во областта на животната средина секој од нас го тангираат независно каде припаѓа. Па дури и кога се носат одредени законски акти, сите амандмани или политики или забелешки што се доставуваат се во интерес на подобрување на состојбите во животната средина. Јас би сакала да ги поздравам активностите на невладиниот сектор, тие се посебно гласни кога станува збор за заштита на животната средина по разни прашања и ги следат интернационалните трендови и новости кои се случуваат и ги принесуваат кај нас, што за мене како политичар е олеснителна околност, затоа што имаме иста цел и се движиме во иста насока. На тој начин јас подобро, нели, ги полесно ги пренесувам политиките кои ги застапувам на местото на која сум назначен. Ако така се чувствуваат граѓаните, тоа значи дека има недостаток од комуникација. Мислам дека нашата цел е заедничка и иста, но недостасува комуницирање на политиките што ги спроведуваме или повторно низ диалог за да се надминат некои проблеми. Сметам дека сите ние имаме заедничка цел да живееме во поздрава животна среда. Или може би перцепцијата на јавноста е таква поради давање приоритет на некои други прашања, многу повеќе да речеме, отколку на зелените прашања, барем сега. Значи прашувам, може би и тоа е нели проблемот. Дали сметате дека можат во нели рековте како политичар, дали сметате дека може да се злоупотребат ваквите агенти кои се од општ интерес, значи јавен интерес за секој нас како индивидуа, меѓутоа и како држава за некои други цели? Отколку оние што се наменети, нели, за да одиме да имаме приоритет и безбедна и здрава животна средина, благосостојба и така натаму. Постои ли простор за злоупотреба? Сега злоупотреба. Јас би сакала да ги прокоментирам, еве да речам, предизборните програми или политики за кои се залагаме во предизборен период. И нивната имплементација или спроведување кои ќе завршат изборите. Ние забележуваме дека многу често, па во последните изборни циклуси се повеќе е присутна зелената агенда не само во Дом како зелена партија, туку и во другите партии се обрнува поголемо внимание на промоција на зелените политики. Она што е важно е кога нели ќе бидат поставени луѓето на одредени позиции доследно да ги спроведуваат политиките за кои се залагаат. И така, граѓаните ја градат довербата или недовербата кон луѓето за кои го дале својот глас. Така да, за мене тоа е најголемата злоупотреба или манипулација, ако сакате, кога не се спроведува оно што било ведено дека ќе се спроведе во одреден период. И благодарам, Маријан. Може да прашањето е дека требаше да се реформулира. Дали ние имаме капацитет да ја имплементираме зелената агенда, имајќи во предвид дека би можеле да останеме надвор од процесите на интеграција? И? Одговорот би бил на тоа прашање? Епа, го гледам одговорот. Значи имаме загаден воздух, загадена почва, загадени води и многу други работи кои што не се во рамки на оно што веќе го имаме донесено како приоритети во сите овие стратегии и закони кои што се донесе.
Јас се надавам дека во блиска иднина не само што зелените клучни прашања и зелената агенда ќе бидат дел, веќе ги исполнат изборните програми, само дел тоа ги навистина ќе го почитуваат тоа што го видиле предизборно и дека ќе дадеме ќе направиме самите зелени прашања да не бидат првиот приоритет и првото нешто за кое што ќе размислуваме да го решиме, затоа што ако успееме тоа да го постигнеме, тоа сме успеале и многу други проблеми во општеството да ги решиме. Јас навистина ви благодарам за вашето учество и вашиот придонес кон нашата панел дискусија и се надевам дека зелената агенда ќе биде позитивната реалност која што сите ќе живееме. Благодарам заменик министерке, благодарам Аријан за гостувањето. А вие по и понатаму можете да не следите, следната панел дискусија е закажана во петок во 13 часот. Ви благодарам.